Министерството за труд и социјална политика преку соопштение ја информира јавноста дека согласно законот за празници на Република Македонија, 11 октомври 2018 година, четврток, денот на народното повстание, е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Истовремено Министерството за труд и социјална политика им го честита денот на народното повстание на граѓаните на Република Македонија.